Сега се вклучуваме во Битола да видиме до каде е долго очекуваниот проект за топлификација на градот, а оттаму ни се јавува дописникот Менде Ристевски. Менде, дали се слушаме? Не, Јована, не се слушаме, но бидејќи прилогот е готов, јас ќе продолжам понатаму. Имено се наоѓаме во мојот стан, каде температурата изнесува цели минус 7 степени. Лани оломнани беше минус 11, што значи дека температурата се има качено за цели минус 4 степени. Ние посекако овде во нашиот град не користиме парно цели 6 месеци, некаде од април, израчунајте сами до кога. Нашата влада е запознаена со терминот што е глобално затоплување и знае дека во наредните 150 години температурата се очекува да надмини над нулата. Со тоа таа ги заштитува своите даночни обврзници и проектот ќе биде успешен да во наредните 150 години немаме парно ич. Дали имате некои други прашања? Студио? Сега, за сега би било тоа. Ќе се вклучиме повторно во вестите во 2167 година, да видиме како помина глобалното затоплување, или и тоа ќе остане само уште еден ветен, а неостварен проект.